Ставањето на потписи на еден од прототипите на производител од автомобилската индустрија на компанијата Magna Mechatronics го означија почетокот на работата на новиот погон на Magna во Штипската индустријска зона. Погонот денеска го отвори премиерот Христијан Мицкоски. Станува збор за инвестиција која што ќе биде повеќе од 40 на милиони евра. Во својот пик ќе вработува повеќе од 600 вработени. Очекувам за 3-4 години од денеска извозот да достигне ниво поголемо од 100 милиони евра само од оваа инвестиција, односно од овој производен погон. Така што сето она кое што го зборуваме во делот на подобрување на економските перформанси на државата, ние како влада работиме и ќе сториме се што е во наша моќ да привлечеме што е можно повеќе ваков тип на инвестиции. Што значи оваа инвестиција за македонската, но и штипската економија? Отварањето на Magna Mechatronics во Штип представува стратешка инвестиција која освен што ќе отвори нови работни места, ќе ја зајакне конкурентноста на нашата држава како локација за нови странски инвестиции. Менаџментот на Magna е презадоволен од условите кои ги нуди владата за нивна непречена работа во Македонија, но и во Штип. Денеска, додека официјално ја отвораме оваа фабрика, ние го поставуваме темелот за нашата иднина во Северна Македонија. Со обезбедување локации ширум континентов, ние се позиционираме за подобро да ги обслужуваме нашите клиенти, да одговориме на барањата на пазарот и да стимулираме иновации во автомобилската индустрија. Тука инвестицијскиот циклус во Штипската индустријска зона не запира, дециден е премиерот Мицкоски. Апсолутно, да, има неколку компании кои што се заинтересирани да инвестираат овдека во Штип, односно во овој ТИРС овдека, технолошко-индустријската развојна зона Штип. Јас очекувам, ако не сите, најголемиот дел од нив да донесат одлука уште оваа година, со што драматично ќе се подобри стандардот на штипјани, но и на сите оние кои што гравитираат околу Штип градот. Бројката колку отприлика? Па мислам дека се околу 5. Околу 5 во моментот кои што се веќе во последна фаза.